33 годишната Прилепчанка Евгенија И.Г. е жртвата од синоќешната трагедија која се случила нешто по 21 часот и 30 минути, кога нејзиниот пријател, 36 годишниот Христијан К., со кого била во врска околу 2 години, ја усмртил со неколку боди од нож во пределот на градите. Убиството се случило во неговиот дом, пред очите на 10 годишниот син на жртвата. Според обвинителството, Христијан во моментот на убиството бил во тешка алкохолизирана состојба, со над 2 промили алкохол во крвта. Ова зад мене е местото каде што синоќа се случила крвавата драма. На таа драма, за жал, сведок бил 10-годишниот син на жртвата, кој што испаничен нормално ја повикал најпрвим брзата помош, а потоа брзата помош ја информирала и полицијата. Соседите од Христијан, кој е дете на разведени родители и живеел сам, откако пред неколку години починале неговата баба и татко, крајно шокирани од трагедијата велат дека Христијан од секогаш бил примерно мирно дете и ненасилен тип, а не бил ниту алкохоличар. Го видов кај што ги изнесува полицајците, ама тој некако ми изгледаше дека беше под дејство на алкохол и му викаше на полицајците дај да се поздравам со комшија. Сега пред една недела, кој што разбрав по другарчина него е дека почнал да пија и сега шо им се има случајно меѓу тие двајцата, само Бог знае. Абе, добро дете беше, добро дете, супер дете. Супер, одлично, а јас како родител тој го има. Инаку сега починатата работела како касиерка во еден голем маркет во Прилеп, а додека нејзиниот пријател бил вработен како магационер во друг исто така голем маркет. Неофицијално известно време тој бил на боледување. Христијан по убиството не го напуштил местото на трагедијата и веднаш е приведен од полицијата. Телото на жртвата предадено е на обдукција, а истрагата за расчистување на овој трагичен настан продолжува.